Немојте да се залажуваме дека оваа битка се само обични локални избори. Ова се избори за финалната битка за тоа каква држава сакаме. Ова се избори за тоа каква порака испраќаме до сите оние кои уриваа наместо да градат, правеа претстава наместо да штитат. Нив ги симнавме од власт, но сега треба да ги поразиме и да ги испратиме во пензија. Собрани сме со мислата дека Скопје мора и може да биде град во кој ќе се живее пристојно, убаво и безбедно. Град кој ќе носи чиста емоција и искрена љубов од својот народ. Денес, гледајќи ве колку сте бројни, го гледам вистинскиот ритам на градот, неговата душа, неговата надеж, но ја чувствувам истовремено и неговата мака. Гледам една огромна насобрана желба. Ја гледам решителноста на Скопје да се издигне од калта и апатијата, да се избори со сите предизвици и сите препреки. Да биде градот кој ќе биде сигурна иднина за нашите млади, но и спокојно и пријатно место за нашите постари.